и покрај тоа што периодов живееме колективно една многу тешка ситуација, наша задача како музичари од Бога благословени да ги галат душите на луѓето е никако да не дозволиме да згасне надежта, радоста и љубовта овој период и песната кај нашиот народ. Токму затоа и оваа година, покрај сите искушенија кои сите ги врвиме, ние како дел од Бадниковите поворки, кои сега се подготвуваат за еден поинаков, но не помалку радосен Бадник и Божик, ќе останеме доследни на ветувањето и во пресред на Божик 2021 година ќе возобновиме уште една Божикна песна, Каланда, уште една Коледа, која е блиска до нашиот народен мелос, што ќе предизвика да станете и да заиграте од радост. Божикнева песна што оваа година ја возобновуваме и оставаме за навек за генерациите што доаѓаат, потекнува од овие широки балкански простори од времето на Ромејското царство. Таа е наша Византија, што си ја сакаме. Всушност ја пееле нашите благочестиви предци, кај нас најдолго се задржала меѓу мијаците. И заради тоа што и сегашната возобновена верзија е испеана токму на еден мијачки дијалект. Ширна пољана, ко сонце блесна, ко сјајна луна на светот цвет. Ова го правиме во чест и спомен на богатиот творечки дух на мијаците и нивната непокорливост, нивната ревностна борба за зачувување на православната вера и традиција и во најтешки времиња. Песнава што ја снимаме всушност, во моментот сме во студиото Подрумот на Ангел Ќосев и спотот што наскоро ќе се снима на одбрани локации низ Македонија, во Галичник и во Крушево, ќе бидат нашиот овогодишен Божикен подарок за вас. Целото ова чувство на радост не можеме со зборови да го опишеме. На оваа возобновена песна што носи во себе и како мојки порака ја пренесува на секого што ќе ја чуе. А пораката што извира од неа е обзема душата на човекот и издига до небескиот шир. Заедно со Бадниковите поворки во 1000-летието на Бегорскиот манастир, на чија што иницијатива започна оваа наша света должност на враќање кон вистинските православни традиции, ќе направиме се за да ви ги развеселиме срцата не само во вашите домови, туку и на клиниките каде што медицинскиот кадар пожртвувано се бори да спаси човечки животи, а нашите ближни се борат со оваа современа болест. Затоа најтопло му благодариме на нашиот владика Партени, игуменот на Бегорскиот манастир, за постојаната духовна поддршка во целата оваа наша мисија. За крај, уште да подсетиме. Следете на социјалните мрежи, бидете во тек со сите наши постојани активности, нека ви е за многу години.